Не снимам, прекиня сам. Ајде одма, одма. Шта се пичка тоа ни? Да. А во овде е овде бро. Дубоко е одма. Ја ќе се поломи, ќе ќе могу се поломи. Не, ќе ја верам да оќе. И одма вата бицикл. Доци се, немој јављати с пичка испо. Зошто? Па не ќе скакат бок тебе се поломи. Ајде, да. Јебук ти бога. Увати! Бицикли увати! Я рад одного, что забился. И долг!